Патниот правец Облешево-Теранци сѐ уште е под вода. Утрово нашата камера ги регистрира овие инсерти од кои се гледа дека водената стихија, иако постепено се повлекува, сепак не дозволува по него да се одвива сообраќај. Теранчани со градот комуницираат преку Зрновци. На најкритичното место денеска ги затекнавме пратеникот Иван Иванов и градоначалникот Костадин Личков, кои дошле да видат какви се состојбите во однос на вчерашниот бурен ден. Денеска на терен состојбата гледаме се нормализира, значи намален е водотекот веќе на река Брегалница, полека, полека се повлекува, за разлика од вчерашниот ден и ноќта што ја поминавме претходниот ден. Се надевам дека овие денови ќе се намали состојбата и после ќе излеземе на терен да ги видиме сите последици што ги има. Ќе бидеме на теренот во Кучичино и Борилчево со медицинските екипи да ги видиме. Значи ќе бидеме постојано на терен да ги координираме сите екипи што ги имаме, вклучително целата локална самоуправа, јавното комунално претпријатие и мештаните од сите населени места. Веќе имаме машини што работат, веќе четири машини се вклучени со работа, значи се чисти Кочанска река, продолжуваме во Чифлик, продолжуваме на Злетовска река, понатаму ќе продолжуваме за одводнување и на Облешево, во Чешиново се веќе работи, значи сите места ни се опфатени со работна механизација. Инаку, низ полињата во општина Чешиново, Облешево сѐ уште течат големи количини на вода кои ги блокираат полските патишта. Дури по целосното повлекување на водата ќе се согледа состојбата со одводните канали и вади, па потоа ќе се преземаат мерки за нивно расчистување и ставање во функција. Тоа ќе биде мощне значајно, пред сѐ поради навремени подготовки за пролетната сеидба.